Почитувани представници на медиумите, добар ден и ви благодарам за присуството. Темата на оваа пресконференција е надзорот односно супервизијата на финансискиот сектор во Република Македонија. Вчера слушнавме размислувања на владени представници за обединување на поотделните супервизорски органи во единствен супервизорски орган за целиот финансиски сектор. СДСМ има сосема јасен став за ова прашање, содржан во нашата програма Решенија за Македонија. Прво, да се има здрав и сигурен банкарски сектор е прашање од јавен интерес. Треба да се направи се за да се спречат банкарски и финансиски кризи, бидејќи тогаш државите плаќаат висока економска и социјална цена. Во Република Македонија банкарскиот сектор зазема дури 90% од финансискиот сектор и затоа е многу важно кој и како ја врши супервизијата на банките. Имајќи предвид дека Народна банка како институција ја има најголемата независност, супервизијата на банките мора да остане во Народна банка. Второ, супервизорските органи за небанкарските, потенцирам небанкарските финансиски институции и за пазарот на капитал, значи институциите што вршат надзор над осигурителните друштва, берзата, брокерските куќи, инвестиционите и пензиските фондови, постепено ќе ги обединиме во единствен супервизорски орган. За да се зајакне капацитетот на ваквиот супервизорски орган, навремено да ги препознава ризиците, кај него ќе го воведеме концептот на супервизија ориентирана кон ризиците. Трето, откако вака обединетиот супервизор на небанкарски финансиски институции и на пазарот на капитал ќе го достигне нивото на развиеност на банкарската супервизија, тој би можел да се обедини со банкарската супервизија и да се формира еден супервизор за цел финансиски систем, но исклучиво во рамки на Народна банка. Значи, да заклучиме околу супервизијата. Супервизијата на банките во Република Македонија функционира успешно. Тоа формално го потврдија сите: Европската комисија, Меѓународниот монетарен фонд, Светската банка. Република Македонија е една од ретките земји во кои довербата во банкарскиот систем се задржа на високо ниво и тој добро ја поднесе светската финансиска криза. За тоа се заслужени доброто однесување на деловните банки и навремените супервизорски мерки преземени од Народна банка. Затоа, нашата порака до владата е јасна. Не го уништувајте тоа што успешно функционира во македонската економија заради ваши ситни политички интереси. Таквите потези на владата би биле во директна спротивност со интересите на граѓаните на Република Македонија. Во поглед на ефикасната размена на информации помеѓу разновидните супервизорски органи, неа ја гледаме како дел од активностите за одржување на финансиската стабилност на земјата и зголемување на капацитетот за справување со финансиски кризи. Во врска со тоа, согласно нашата програма Решенија за Македонија, треба да се направат најмалку две работи. Прво, Народна банка и Министерството за финансии треба да донесат детално разработен план за управување со финансиски кризи. Тој план би ги дефинирал активностите и надлежностите на Министерството за финансии на Народна банка во услови на финансиска криза. Доколку таков план е веќе донесен во периодот по промовирањето на нашата програма во септември, тогаш тоа е уште едно од низата наши решенија што оваа влада ги реализирала. Второ, треба да се формира Комитет за финансиска стабилност. Во него, покрај Народна банка и Министерството за финансии, би учествувале и супервизорски органи што вршат надзор на други делови од финансискиот систем. Во тој комитет, на редовна основа, би се разменувале информации и би се преземале чекори за одржување на финансиската стабилност во Република Македонија.